Здраво, темата на видео. Денеска ќе правам ревју на нов маус и нов лаптоп кулер. Чекајте, дечки, сега само да ја покажам. Значи, дечки, еве, ова е кулерот, го купивме вчера. Ова е White Shark кулер, како што гледате, се White Shark. Како што гледате, на камера изгледа како да е така кафеаво, не знам, изгледа како да е лилјаково, се мењаат бои. Ама у стварен живот е темно плаво. И гледате, имаш еден, два, три, четири. Овој кулер кошташе 20 евра. И имате 24, не е спонзорирано, 24 месеци гаранција. А сега за гейминг маусот, дечки. Ова е, како се викаше, Galahad 2 црн маус. Овој, дечки, има софтвер и ставив 1000 херца polling rate и тоа се. Да, дечки, овој маус исто многу добар за гейминг, за само 15 евра, пак не е спонзорирано. И овој, дечки, лаптоп лади многу добро. Се што требате да направите, за да го користите ова, е ќе добиете еден ваков кабел, треба да го поврзете со се кулерот, што оди во вашиот лаптоп, и лаптопот треба да го ставите на ова. Чекајте да ви демонстрирам. Дечки, еве ќе пробам се со една рака, требате да го земете вие лаптопот. Не може со една рака, дечки. Еве, дечки, како треба, значи, еве го кафанот. И, дечки, исто имате тука, како, не знам дали може да се види, ама тука имате, еве тука едно, второ на кое што може да се стави, ова сега, значи тука, имате тука, тука. Јас го користам ова најпозади, ми биде најубаво на тастатурата, мада вие ако сакате, можете да го ставите на ова првото, за да ви е најподигнато, мада тоа не би го препорачал, што тастатурата едноставно на лаптопот, ако играте на лаптоп, тастатура многу голема и плюс што гледате на ова се држи. Мада тоа нема везе, ова е дизајнирано да држи лаптоп. И ако сакате, гледате, ова е најдобро според мене, пошто има да искочи и тука, дечки, ладен воздух, значи многу добро ова. Ова стварно би го препорачал, не е спонзорирано, ама стварно ова купете го. Тоа е тоа, дечки, за ова видео. Оставете лајк и сабскрајб ако сакате повеќе ревјуови. И да, дечки, се гледаме.